човекот се раѓа слободен, но станува секаде роб. Човекот мисли дека треба да биде над сите, господар секаде, но факт е дека станува роб многу повеќе од колку другите. Би сакал во овој простор кој беше обезбеден за уметниците и интелектуалците, особено оние кои се присутни на сцената, да проговорам неколку зборови кои сигурен сум дека барем еден дел од луѓето кои се овде, почнувајќи од екипата на КЛС, завршувајќи со учесниците, како што е Лазар, кој до предмалку имаше тонска проба овде, и секако и низа други рокери, музичари, панкери, класични музичари и така натаму, тие во едно општество како што е македонското имаат многу сериозна и задача и улога. И за жал голем број од нив за да ги зачуваат своите места во репертоарите, во театрите, или да го зачуваат своето место во минутажите на забавните емисии, сакајќи да го зачуваат местото на сцената, направија премногу компромиси во изминатите години, а би рекол и децении. Наместо да бидат канализаторот на граѓанските интереси, тие сепак прибегнаа кон комодитетот на сцената, која, наместо да биде определена од поинакви, многу по-нормални, по-граѓански, по-обштествено издржани критериуми, се канализира низ партиско-владини програми и сценарија. За многумина знаеме дека се тргнати од програмата на многу телевизија, ако не и на сите, затоа што се дрзнале да напишат стих, да испеат некој стих кој не е во согласност со основната траса по која ја зацртале властодржците. Било да се тие од оваа влада и власт, било да се некоја друга влада и власт. Многумина потпаднаа под притисокот, но за голема среќа, многумина почнаа да говорат се погласно и за огромна среќа, на вистина, имаме нови генерации, млади креативци, млади интелектуалци, мултимедијалци, рокери, хип-хопери, момчиња и девојки кои се занимаат со класична уметност, сликарки и сликари, мултимедијални уметници, кои на вистина мене ми даваат огромна надеж. Дали имало притисоци по пречување на вашата работа, притисоци од локалните власти? Во Велес јас не сум дозволила. Значи, јас она што сметав дека треба да биде соопштено на македонската јавност, додека работев во националните медиуми, јас тоа го правев. Во оној момент кога се случуваше да стигне некаква си SMS порака со некакво сообштение и кога уредникот ке ти кажеше, па еве, ти имаш сега сообштение, види, сообштението ти ги дава основните елементи за веста. Јас во тој случај, значи, го замолував мојот колега снимател да го испорача материјалот во Скопје, затоа што јас не знаев да правам закукулени, замутулени вести или информации, и затоа што јас не сакав да бидам полтрон. Заради тоа, на 31.12.2014 година, јас реков доста е, побарав отказ, всушност јас го дадов отказот и си заменев од последниот национален медиум во кој што работев. Политичките партии не смеат, без разлика на газдинско-политичките врски, да се обидуваат новинарите, од новинарите да прават кловнови. Со кои проблеми вие се соочивте досега? Добивте 4 кривични пријави. Како завршија? Да, добро вечер. Ви благодарам на поканата. Убаво е чувството кога некој ќе се сети на вас. 5 години после
или 4 години после личната голгота, кој што поминав, а низ кој што не бев сам. Им благодарам на сите колеги кои што сега не се тук од Зелената коалиција. Им благодарам на дел од присутните кои што беа со мене во моментите кои ми беше најтешко. И знаете како е, веќе е она премиса човека, но човека е волк, кај нас доживе една радикална трансформација, така што веројатно сега функционираме на еден подруг начин, човек на човека му е евро, долар, и во една таква ера на брутален конзумеризам на човечкото месо и душа, оној кој што ќе се најде на патот на таквите е брутално проголтан. А, за жал, времето и реалността во кој што живееме е токму ваква. Секој во нас гледа интерес само ако сме во врекја на кој што го има знакот кој што отвара железни порти на доларот или на еврото. Знаете како е, има една добра работа на која што јас себе си се утврдам дали сум слободен човек или не, тоа е слободниот човек мисли што сака, а јаде што има.